Oj, lele, dobro da u tevo novo video. Velkom, kako je na španski, kako i daje. Znači, stvarno ne znam kako da go započnem video. Ne znam što se dešava, znači, kakvi 3-4 dena živejeme so Marta. Nemam zborovi, мислам тие што ме следите на Инстаграм, гледате што се дешава, гледате што се случува и мислам нека ваков момент до сега македонец не доживеал и мислам нека сите треба бидете горди на моментов. Еден клуб како Барселона не објави на нивните официјални профили, меѓутоа ќе дојдеме до тој дел. Прво сакам да ви кажам фала од срце, го направивте овој наш момент посебен, да се осеќаме посебно и да го паметиме за секогаш. Значи, не очекав дека ќе има волку добра реакција. Едноставно, знаете колку сакам Барса тие што ме следите и сакав да го направам ово баш на ноу камп, за да се сеќава и ова на тој момент. И све ова се случи. И како ви кажа постарите, кога Господ е со тебе и кога нешто сака да се случи, ќе се случи. Сакам пред се да, нели, да ви кажам фала. И денеска ќе погледнеме некои работи, ќе искоментираме некои работи кои што се случи изминати 2-3 дена. И сакам да се заблагодарам на една особа која што се вика Карла Гарсија, која што е новинар во Барселона, без која ова немаше да биде возможно. Но, пред да започнеме, кажи и ти фала на Нејзе. Фала многу, Карла. Си свига прстена? Да. А? Пред да започнеме, сакам да ви покажам нешто. Како започна све ова, додека бевме ние на ноу камп, нели ја запросив Марта, тој момент сите го видовте и после некои 15 минути до публиката доаѓа Карла, која што е новинар. Да, тоа беше почнато така мицата. Да, второ полувреме фактички беше почнато. И од нигде никаде ни мафта од трибината, ја гледаме со камера и цела публика се врти на кај нас и као, ајде, ајде, Марта ме гледа, кој што ти е Стефан. И таа лешо, ве молам интервју, како ние да не сакаме да дадеме интервју за Барселона, брат. Јас сум тука као стилот, еј, добро, дебек. Ајде. И ме викна на страна, надавав интервју и јас во тој момент мислев дека ќе биде интервју само за Барса те, ние тој го зборевме баш. И не очекував дека ќе се деси ова, не објавена официјалната страна на fkbarcelona.es или .espanja. Не објавија на сите три официјални профили на Twitter, не објавија на Facebook, не објавија и на Instagram Reels кој што има 9 милиони прегледи. Меѓутоа, најкеф ми е што не објавија на YouTube. Прво сакам да ја видам објавата која што е на нивниот официјален сайт. Веднаш кога ќе отворите, како што гледате во моментов, во актуелидат или во актуелно е нашиот момент. Кога ќе се стиснете на ова објава, сега заедно со вас ќе го преведеме од шпански на македонски, ќе го прочитаме целиот овој текст кој што е напишан на објавата на нивниот сайт. Романтизам на трибините на Spotify Camp Nou, победата на Барса против Елче 3-0 им донесе поголема радост на двајца навивачи на Барселона. Облечен во дресот на Барселона, еден куратор побарал партнерката да го омажи со естади како сведок. Добро е, оживи се. Ти реков на англиски да го правиме. Чеки, не се дешава. Курадор, брат. Облечен во дреса Барселона, кулерто е најавач на Барселона, ја побара својата партнерка заедно со публиката од Ноу Камп како сведок. Победата на играчите на Чави Ернандес устилна беше надополнета со моментот на овие двајца навивачи и оно што најмногу сакам да го кажам и највеќе се заблагодарам до Карла е што не напиша дека сме од Македонија, Стефан Лазаров јутубер од Балканот заедно со Марта, ни се остварил сонот. Зошто го викам ова, бидејќи само во овој момент и кажав дека доаѓам од Македонија и не стави ниту како Норд, ниту како било што друго, туку не стави како Македонија и треба сите да бидете горди и да бидете срекни заради тоа што во денешно време ретко кој не респектира и ретко кој не ја става државата онака како што е. Гестот кој што беше барање за брак во стадионот на Барселона и одговорот кој што се доби како јес, ќе остане за секогаш во ретина што и да е во срцето на овие двајца навивачи, кои доби аплауз и овации од сите навивачи кои што беа околу нив. Така да, сабота 17 септември, Spotify Camp Nou доживеа 3 голови и да, полно со емоции, среќа од мене и Марта! Многу сум горд на ова. Меѓутоа, пред да го погледнеме видеото, би сакал да ја се обратам сега на Карла Гарсија. И ова ќе го направам на англиски, бидејќи оваа девојка заслужи големо внимание. Hi Carla, I know that you're watching this video. I just want to say that I'm so thankful
for everything that you've done for us. If it wasn't for you, nothing would be possible. Just the thing that every official page Barcelona shared this moment, and a lot of fans, whole world saw this, is really big for us. And thank you that you put us like Macedonia. We respect you, and I want to say that you have now family in Skopje, right? And I hope when we come again in Barcelona, and that will be very soon, we can take a picture and everything and talk about everything that happened. So again, thank you very much. E sega до вас ќе ве замолам, дечки, сите во моментов, одете на Инстаграмот на Карла, еве го, фоловнете ја и пишете порака, заблагодарете и си за овој момент, за тоа што стварно направи да се сеќаме ние посебно, а потоа и општо не испромовира држава, како што никога нема испромовирано. А сега да го видиме моментот кој што беше објавен на официјалната страна на Барселона, која што моментално е петово трендинг. Марта, кажи нешто сутефа в зборење. Убава збори. Пето на трендинг и сега заедно со Марта ќе реагираме на овој момент и секако заедно со вас. I wanted to do this on the halftime. Halftime. I was planning this maybe 2 months. Why Barcelona, and why is this a special moment for you, because you are here in Barça's stadium? It's because of me. I'm really, really big fan of Barcelona. I watch since I was little kid. Тука јас сакам да кажам дека сме тука поради мене. Не го разбрав изгледа баш добро прашањето, меѓутоа поента беше дека сме тука поради мене, а сакам да биде многу специјален момент за двајцата. I wanted to do this here because I remember Barcelona. I remember every result, every bad and good moment here in Barcelona. I didn't expect it at all. And when I came, she didn't notice anything and she didn't believe it anything. So I when I take off the Се врвоше кога те поборав? А? Не. Не? Не ти го робиш во старата. Стани! Стани, Марта! Пренко, ја ми пренко. Стани! Не, ма, кој ја видов Изидора, тоа ја сватив кога е стана. Ја викам стани во место. Лиќа да ја побарам, човече, стани! Лиќа пренк да ми правиш. Ке се прави бе пренк за овакви работи. Кај да те знам будала се. The ring, she was crying already. When they saw that moment, but Carla, the woman who asked me to do the interview. And you, how did you feel? The thing that I do it in Barcelona, it's so special for me. I'm cheering for Barcelona from 5 years old, and I wanted her to remember Barcelona. And when we have 50 years old, I know that I will remember. But now she will remember too. Will you get married with Barcelona's anthem? Tot unite forța, maybe, I don't know, but I know that my kids will be from Barcelona and we will bring them to here. Visca Barça. Ќе се расплачам. Луѓе, не знаете кога ми значи ово. Значи, Барса ја гледам, Марта знае, луѓе, да... Цел живот. Цел живот и да... Не знам, самиот момент да се видиш на официјална страна и да го направат тоа за тебе. Не знам, сакам да го видиме Инстаграмот. Гледате го моментот, не можам да верувам што се случува. Гледате го Инстаграмот моментално што е на ФК Барселон. Гледајте. Отварате на пост, така? Ги гледате Ансу Фати, Педри, Левандовски, Чави, Мемфис, Депай, Дембеле, Де Јонг и Марта и Лазаров! 1 200 000 лайкови, 4 300 коментари!
9.200.000 прегледи. 9. Леле, 9. Ау, ја не су. Ау. Меси има 7.000.000 прегледи. Не, шала на страна, дечи. Гледате го само моментов. Гледате зошто не ми се веруваш. Сите можни постови се од играчите на Барселона. Ова е Гави кога дава дрес, баш тоа го проверував. Се верува? Значи, моментално стоиме на страна на која што стварно овакви моменти, не знам, ја барам, ја пратам Барси, не објавуваат. Значи, да се видиш на вакво нешто, да се одаде почит за вакво нешто е стварно многу големо. И мислам нека сите треба да бидеме среќни. Сакав уште една работа да ви покажам. Ова ќе го гледате во влогот кој што ќе биде постоја видео за некој ден. Моментот Марта ме снимаше кога влегувам во Камп Ноу. Гледате, не знам, сакам да осетите енергијата. Знам. Омага, дека кукава. Ајде, ајде, кажи, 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 дај ти ја видам пацачката. Сладко? Свежо живи се морници во ова бјаре ово. Прево. Ти сежи глас. Како е јако ствари, браааа. Те го одиваш воле? Јако. Ја прв пат на стадион долу. Не знам, не знам стварно што ви кажам. Најубавите дни во мојот живот. И во мојот. Да не биде бе дека јас се зборам, кажи нешто. Кажав, ете. Марта не е некој најважен на Барселона, меѓутоа... Се ја пратам со тебе. Сакам да ја побарам тука заради тоа што, не знам... От тоа што се познаваме, не знам по-добро место за вакво нешто и имам уште една прича која што Марта не се стеќава. Кога почнавме се гледаме... Кога почнавме се гледаме и кажа дека првиот пат кој ќе одиме во Барселона ќе ја побарам за жена, но тоа што имавме на 16-19 и реално се заебаваш со тие муабети. Мама, не сум се заебала таа шичо! Какви да е, дечки, стварно, јас би го завршил ова со едно големо фала до вас. Никогаш не имам почувствувано ваква енергија и ваква подршка. Не сте свесни колку ми значи тоа што, не знам, на клубот кој што го гледам цел живот, сега можам да си ја видам фацата заедно со Марта и заедно со моментот кој што ми значи до крајот на животот. Абе, ќе се жениме, бе, Марта! Абе, покажи го прстенот, бе. Леле, видете го прстенот. Ај, леле! Фала ви уште еднаш. Thank you, Carla, for everything. I hope we see you soon and we will come to Barcelona again for sure. Ставете лайк и subscribe. Очекувајте и песната која што ја напишав за Марта излага за две недели. Добре? Нека да ми ја пратите, си ја слушам. Следната недела ќе биде објавена песната, во нередните денови очекувајте влогови, многу интересни моменти, ве сакаме сите, фала ви за се и се гледаме во ново видео, дички. Чао!